Црните страници на Удба, промовирани во Штип. Се работи за нетипична едиција составена од 16 книги во 9 тома, односно 13.500 страници историја. 202 досија обработени во 9 посебни целини, кои што покажуваат како била третирана секоја македонска промисла, патриотскиот дух, желбите и потребите на македонскиот народ да создаде своја посебна независна држава во 45-та година. Според Петровски, станува збор за многу мачен период кој досега бил сокриен. Од 45-та до 90-та година никој не смееше да зборува на оваа тема и претеше опасност доколку не го објавиме на овој начин се она што го чуваме во државниот архив да премине во вековен заборав. На тој начин ќе дозволевме нашата историја да биде еднострана. Поради сето ова, издавачите сметаат дека неопходно е да се направи ревизија на македонските историски учебници и во нив да се додадат имињата споменати во едицијата.